Општина Кавалаци во изминативе 5 години, од мојот прв мандат и една година вториот мандат, во својата отчетност и транспарентност према местните и урбаните заедници на максимално ниво. Значи, пред спремањето на програмата и буџетот за наредната 23 година, ние практикуваме секоја година да се сретнеме и видиме со сите местни и урбани заедници. Од денеска отпочнуваме со местните заедници. Тоа значи дека оние планински села што ги имаме, подалечни села, ги групираме и се гледаме тука во општина Кавалаци, кој што имаме помалку жители, и сепак нивните барања ги ставаме во програма, а во сите урбани заедници, каде што живеат поголем дел на население, ќе ги посетиме лично, заедно со тим од општина Кавалаци, од јавното претпријатие Комуналец, од сите сектори, се со единствена цел да ги слушнеме граѓаните и граѓанството што се нивните потреби за наредната година. Пред се тука ги повикувам и председателите на местни и урбани заедници да земат поголема активност, да што повеќе граѓани на тие средби дојдат од само еден аспект, да слушнеме нивно размислување и потребите секојдневни за животот. Очекувам да има нормално повеќе барања. Стратешките и капиталните проекти општина Кавалаци ги има во програма развојна за 4 години, меѓутоа секоја урбана заедница или секој мало, да го наречеме постаро, си има свој дух и си има своја потреба за понатамошниот развој. Очекувам да разговараме во делот за безбедноста во градот, очекувам да разговараме во делот на безбедноста во сообраќајот, на тротоари, на атмосферски канализации, на подобрување на животот и на дигање на стандардот на самите граѓани на повисоко ниво. Отворени сме за било какво прашање, за било какво барање, меѓутоа очекувам и да имаме барања во делот на оние урбани заедници каде што луѓето во попладневните часови се дружат на изградба на помали паркови, катчиња за рекреација, за повозрастните, за помладите, а нормално ние од наша страна ќе им ги соопштиме оние капитални проекти кои што ни се ставени за 23 година за развој на општина Кавалаци и за целовкупна употреба, односно за сите граѓани на општина Кавалаци. Нашата програма е богата. Клучните проблеми, скоро речиси во сите урбани заедници ги решивме, меѓутоа јас сегаш кажувам, ако решиме и една проблеми, ќе ни останат уште наредни 200 проблеми, така да животот е секојдневие и граѓаните нормално мораме да ги заслушаме и еднакво да ми вратиме средства по урбани заедници во делот на нивната партиципација во општина Кавалаци. Тоа е единствениот начин и тука би сакал да потенцираме да кажеме дека општина Кавалаци е економска добро развиена општина. Данокот на имот кој што го плаќаат граѓаните према општината е една сума од 30 милиона денари. 30 милиона денари вака е мала сума, пред се да кажам, али ние мислам дека трократно им враќаме по урбаните заедници. Еве само ланската година 22 по урбани заедници имавме некаде околу 100 милиона денари комунална изградба плюс стратешки капитални проекти за општина Кавалаци. Така да не значи дека која да урбана заедница партиципира со помалку средства, дека ние ќе ограничиме, ако е тоа во интерес на јавниот живот и на подобрување на квалитетот на животот на самите жители на таа урбана заедница, а поготово на целата територија на општина Кавалаци. Ќе работиме на клучни проекти. Наредните 3 години сакаме да проектираме, а пред се да најдеме средства надвор од општина Кавалаци, да можеме секое село, секој потенцијал што го има општина Кавалаци да го искористиме со асфалтирање на патиштата. Тоа го направивме сега и у Бохула, горна долна Бошова се заврши. Сакаме да постигнеме и до Кошаре, патен правец од 3 км. Сакаме да постигнеме и до Чесендре, сакаме да постигнеме до Куманичево, сакаме и до Радња. Значи, буквално и до Драгожел да можеме наредните 3 години да проектираме изградба на патишта, а моите очекувања лични се тука, ако пристапиме во предпристапните фондови на Европска унија, дека такви средства ќе имаме токму за развивање на вие рурални средини и покажувањето на ефектот од тие такви инвестиции. Еве само еден пример, Кошани село, јас кога дојдов градоначалник не знаев ниту дека постои, ниту дека има такво село, една прекрасна природа убава со една делумна санација на патот,
и бетонирање на дел на самата делница за да имат пристап самите луѓе. Повеќе од 10 семејства веќе си имаат вратено за живење во самото село и тоа е правиот начин, мислам, за да ги ретивизираме селата, да ги водоснабдиме, да ги обезбедиме со канализационен систем и нормално патната инфраструктура да ја обезбедиме. Го споменавме данокот на имот. Колку се кавадарчани дисциплинирани во тој поглед и колку и тие малку што се за комунална изградба ги даваат кон општината? Општина Кавадац од сегаш била домачинска општина. Тука морам да ги споменам моите претходни градоначалници дека домачински работеле во делот на буџетирањето, проектирањето и задолжувањето на општината. Исто се случува и сега. Пред се да се заблагодарам и на граѓаните за тоа што не само данокот на имот, ја би се вратил назад и би кажал дека општина Кавадац е една од ретките општини од 90-те години кај што со само придонес од граѓаните има изградено два клучни стратешки проекти, а тоа е општата болница во Кавадарци и спортскиот центар и Јасмин. Тоа е изградено со пари од самопридонес на граѓаните, а во делот на плаќањето на даноците према општината и према јавното предпријатие на комуналец е над 95%. Значи, одлична наплата, не само наплата, него и интересот нивни во делот на учеството на јавниот живот на високо ниво. За разлика од општина Кавадарци, таа нерамноправно што се случува, примерно имавме презадолжени општини, како Охрид, Гостивар, Тетово, каде што владата пред 4 години им исплати 50% од долгот, а нас не исплати ништо, пошто сме биле незадолжена општина, не стави во една нерамноправност пред се граѓаните, не ние како општина. Меѓутоа, нас тоа нема да не демотивира да се презадолжим, па да чекаме некој да не раздолжи. Така да кавадарци, кавадарчани се домачини луѓе, сериозни и си ги исполнуваат своите обврски.